Најважното што треба како образовна институција, според мене, да осигураме дека и најголемите промени што би се случиле во вештачка интелигенција е кои вештини треба да ги знаат луѓето, да бидеме паметни и агилни тука како образовни институции, да бидеме сигурни дека вештините кои ги изучуваат нашите студенти се потребни сега и ќе бидат потребни во наредните години. На пример, неформалното образование, нели, полесно се адаптира. Формалното образование има правила, мислам дека е на 4 или на 5 години треба да се реакредитира програма. Според мене треба на секоја година да се реакредитира програма. Тоа не е во наша полза, меѓутоа е во полза на студентите. Ние треба како образовна институција да најдеме начин како на секоја година ќе реобновуваме таа акредитација, ќе ги земеме новите информации што ги имаме од компаниите, од индустријата и ќе ги имплементираме во образовните програми. Така да, најголемата промена во наредниве 10 години ја гледам тоа, да бидеме најагилни што може како институции, да бидеме сигурни дека вештините кои ги предаваме на студентите се вештини кои денеска се бараат на пазарот.